Влеговме со смеење. Добро вечер и добро дојдовте во четвртата епизода на подкастот На удар. Значи на волеј, како сакате. Денеска ќе си мааме по тие што ќе си мааме. Некого ги ќе оставиме. Сашко се врти да види дали има некој замање тука. Слушам гласови. Слушаш гласови, Да. почнај ти? Да. Ти летна пилето? Некој меѓу нама ние наш. Да. Значи, ко уредник и ко водител Сашо Тасевски и нашиот гостин вечерва, мојот почитуван пријател и другар, Љупчо Давчев. Добро вечер, Љупчо, и чувствуј се како дома. Добро вечер на вас, на Саше и на вашите слушатели и гледатели. Љупчо ќе се представи во текот на емисијата, значи нема да одиме со она класично представување. Кое што е, ќе дадам ја само мала најава за Сашо. Знаете, Сашо е глумец, комичар, произведувач на видеоролни, не на тоалетни ролни, него на видеоролни, писател, аналитичар, целосно кажано, без тире помеѓу анал и итичар. Добро е. Имаме премин. Да. Вака, Љупчо Давчев е мој долгогодишен пријател, се познаваме повеќе Љупчо сигурно 2-30 години. Сега зборуваме за оној период со други две наши другари. Не од оној период кога Не го спомнуваме тој период. не ќе го спомнеме, немаме криенка од ништо. Зашто јас тој период после го надоградив, ти се тргна, јас си продолжив. Ти си продолжи. Да, си продолжив и тоа устранство. И тоа успешно. Да, одлично. Одлично. Инаку Љупчо Давчев, ако го изгуглате или го прашате чат GPT кој е, ќе ви каже дека е машински инженер, така е Љупчо? И магистар Магистар по технички науки од областа на енергетското машинство при Скопскиот универзитет, при Машинскиот факултет во Скопје. Ајде сега за овие со купени дипломи, на што магистрираше? Која ти беше темата што ја браниш? Концепирање, проектирање на енергетски системи, но сето тоа вклопено во еден стандард кој се вика ISO 50001 и уствари кој Energy Management. Еден од главните стандарди во моментот на светот. Со мојот тогашен ментор направивме ние уствари модификација на тој стандард и направивме нов стандард. Одлично. Значи да ви кажам дека ова не е простандард што сме го работеле, кој што се уште не е влезен во тие меѓународните токови, ја веќе имам направено, сум учествувал во изработка на стандард кој што се однесува на заштита на животна околина, на биовест, и таму ме има по име и презиме Љупчо Давчев, Република Македонија, и такво нешто никој од Македонија нема. Значи има стандард каде што пише одредени работи, каде што нели ја учествувам и го има името кој од каде учествувал. И таму се шпанци, германци, она, и единствен од Балканот сум ја. Значи прв и единствен стандард што е направен од македонец од Македонија. Сашко, им ветивме на гледачите квалитетни гости. Мислам дека поквалитетен за Ова е само површината. Ова е површината. Да. Инаку обично кога ќе ги Ледениот. прашаш овие со новиве дипломи, Да. они викаат а што има за пиење. А човеков тука почна стандарди едно, друго, трето, не можам да го докачам, не можам да фатам што не, зборува. За обична раја многу разбирливо објасни. Да. Одличен е. Љупчо е фантастичен човек, фантастичен другар, но покрај тоа Љупчо гледам некаков појас таму, спортиста, што е тоа? Чекај саките. Добро. Додека трне имаме време, значи не Нема. траева 15 минути. Ова е разоткривање тука и ти имаш право и да си кажеш и што мислиш. Покрај тоа кој си? Значи вака, околу 40 години, помалку поише со периоди кога сум бил поактивен, во периоди кога сум бил помалку активен, последниве години сум помалку активен. Јас сум џудиста. Така? Џудиста на Скопскиот клуб Вардар, кој што се наоѓаше кај Томче Совка Партизан салата, Така. Првак на Македонија, сум учествувал на еден куп надпревари, втор, трет, што ја знам. И како што си тече се времето, нели више немаш се такмичиш, освен во сениорска конкуренција, станав судија. Дури бев и во Лондон, Одлично. заедно со мојот ментор Звонко Јарнски, кој беше селектор на македонската Так. џудо репрезентација, бевме на семинар за европски џудо суди. Тоа се одржуваше во Лондон и така. Џудото е одамна олимписка дисциплина, колку што ја знам. Еве малку да ви објаснам некоја разлика, знаеш кој ќе ме праша џудото, каратето. Не, јас за каратето знам. Не, да ти ја кажам разликата меѓу џудото и каратето. Добро. Каратето, еве да ви кажам и на вашите слушатели, каратето и џудото се тотално различни. А тука што има удари, тука што има фрлање и гушење.
но меѓутоа гневот кај каратистите е многу поголем отколку кај джудистите. Каратистот ќе искочи да извршва тој тренинг и после иде во град да се докажува, гледа да се тепа. Не. Така е. Зашто Нема, зашто бе, така мислиш? зашто Ја баш така мислиш? Затоа што јас сум напротив. тренирал и карате, и сум тренирал и джудо, и џиу-џитсу и аикидо. И сега ги знам отприлика кои се основите. А джудото, еве добро, окей, нека не е така. Кажи ми зашто е каратето исфрлено до олимписки спорт? Дадено му е. Колку? Една година му е дадено да биде олимписки спорт, пошто видео дека има агресија, дека има удари кои што се неизбежни и теквондото има удари, ама таму не можеш и го тргнаа каратето. А зашто джудото остана? Ама чекај сега не да те прашам, малце ми е тука нејасно, зошто го тргнаа каратево? Ја мислам нели имаше разноразни, како се вика тоа, асоциации, федерации за карате, не може да се договорат која како, имаше милион такви. Па љути беа. Све нешто беа Традиционалното карате со Шотокан и Вадарју беа Ама не љути. можам, не ми е сватливо кога ми кажуваш дека било исфрлено ради тоа што некој детектирал доза на агресија поголема, мислам. Јас мислам Тоа ми дека е несватливо малце. Лјупчо сака да каже дека джудото е сепак по одбранбен спорт. Абе тоа е јасно, нема удари, со тоа све се покажува. Кога нема удари, по-друго е. Се добро, има гушење, да. Ама зошто за каратето стварно не ми е јасно. Оти сепак олимписка дисциплина, теквондистите се мислам ја поопасни, тие со спинови удари, со такви работи, со нога, со ова, со она. Мислам исто и каратето добро, ама зошто еве теквондото остана, каратето не остана. Сега нешто гледам, слушам за боксот исто. Ќе го исфрлаат. Па Велиш? нешто така разбрав јас. Абе, да не е инфантино нешто изламешно. Не, ја колку што разбрав дека боксот е Да не е корупција, па брат. најџентлменскиот спорт е боксот. Како? Најџентлменски спорт е боксот. Јас гледаш не се сложам со тебе. Окей. Јас сметам дека е најопасен спорт боксот. А, Само од боксот можеш да добиеш потрес на мозокот и можеш да добиеш Алцхаймер, додека во карате ја не познавам ни еден каратиста со Алцхаймер. Алцхаймер, да. Малце ми е таа. Малце си тука. Не сум. Јас Добро. кога ме учеа за Вадарју, што значи Вадарју? Тоа е оној меч јапонски кој што седи во реката и ги сече лисијата. Да, ако има агресија, значи како е она филозофско објаснување на каратето. Затоа што Вадарјуто е помеко Добро. од Карате шотоканот. до. Од Тоа е шотоканот. пат. Джудо, Традиционалното е потврдо. Традиционалното е класично она праволиниско карате каде што одиш директно на удар, лесно предвидливо. Вадарјуто е она кое што е фајт, значи карате, она кое што се дешава исто на татамито, кај што има ипони, кај што има елиминации, кај што има да. И до 88 година мислам, ние немавме право на контакт. Значи контактот доаѓаше до тука. Во случај да го удриш, елиминација. Да. После тоа американците го воведоа прв пат контактот, затоа што почнаа кај нив, нели, она Карате Кид, ти реков ми рече, почна да го комерцијализираат, почна да ги вадат актерите од таму и го комерцијализира. Но во ред, доколку сметаш, да, има доста гнев во каратето. Но не знам зошто не би имало гнев и во джудото да го фатиш некој што не го сакаш, да го стиснеш. Не, тоа не збуни кога рече каратистите после излегувале после тренинг да се тепаат низ град. А ја она што ми е познато. Ја мислев тоа се селјаците, бе, не каратисти. Овие поише тоа го правеа овие што се тоа ММА, кикбокс. Тие се подосна измислени, Да, нели? да, тие се подоцна, добро. Лупчо, дали памтиш бе, у наше време ти си, еве, Сашо може би помал 4-5 години, кога си скачаш од кино од Брусли. Сите се мала. Мораш да пробаш на тој до тебе. Да. Јас сум од Влај. Во Влај имаше кино, не знам дали Кино се Влај, сеќавате. како не го знае. И сега Брусли, тие ромите сите меѓу себе се вика Брус. Брус 1, Брус 2 и одма искачаш надвор. и Да, ето ама ти ги татко им тепачка. беше Ли. Да. Татко им беше Ли. Он, Да. Ли сакаш тебе да те мам, Ли сакаш тебе. Ама сите тренираа карате. Да. И тоа кај Пашевски Славе во Влај во салата. Види кисела вода и Карпош се јадро на каратето, па и градоначалникот бивши наш Живко од кисела вода, Стевче исто. Стевче. Да. Томе од Влај исто. Томе. Тие Да. се тие. Додека оваа друга екипа, Фистикот, Чедо Саздовски, кисела така. вода, Маријан, оној бушавиот со брадата, како му беше името, не ми текна, и тоа му имаше репрезентативци. И нормално Чаир, без Чаир не може. Е, сега да те прашам вака. Назим Куртовиќ. Гледам ги знаеш сите каратисти. Кажи ми еден джудиста. Еве мене ме знаеш. Еве кажи ми ти джудиста. Ама види сега, ние Ај сега да веќе не можам од гневот. Ја како гневен сум на тебе. Чекај, Значи ја. погледнете во филмовите, кажете Да. во кои филмови да сте виделе джудиста, што ја знам, тие тепачките филмови. Имаше еден филм каде што се бореше Жан-Клод Ван Дам во лифтот со тој беше джудиста, еден голем. Да.
И го истепа, нели нормално. Па нормално ќе. Али Имавме Југославија да не презентативе се Босане, заборев како се викаше имаше еден новосаѓанец, а имаше и двајца Срби уствари, едниот новосаѓанец, едниот беше Слободан Ковачевиќ, го вика Дртања поради брковите и брковите. тој беше страшен джудиста. И имаше сега не ми техно на името од Нови Сад, тој беше олимписки шампион. Почна стана и професор на факултет на одбранбени вештини во Нови Сад и така. Сега дека... почина пред неколку месеци. Ја мислам на тој што стана олимписки шампион, заборев како Да, како се мислам дека викаше. Југославија имаше традиција и во Како не. каратето и во џудото, генерално вадеше добри спортисти. Еве, јас сум на средина, Сашо не се сложува баш дека Зашо? па дека биле љути и оделе на тепачка каратистиве, Да, али но Љупчо сепак долги години во џудото. Ја само знам еднаш два пати имам предизвикано овој каратист. Викам, ајде да видам што ви е тоа смешното движење, напред 3 позади 3, напред 3 позади 3. Ајде да видам, викам, ајде. Викам спаринг. И едниот беше на мој режисер, татко му, полицаец, бивши добар каратист. И у двор излеговме после ручек. Уствари он идевме позади, имаше за вежбање баш со татами таква саличка у скуќава. Ај викам сега спаринг. Ја викам, напред нас, 3 напред, 3 назад, кога да игра, и вака. Да е уместно. Ќе се избори. Не можеш да дојдеш до него, Јас сум се зачудил. Да. Абе не можеш да дојдеш до него, у позиција да дојдеш да удриш. Ама знаеш ли зашто? Исто... Затоа што се учи движењето десната напред, левата како игрорци, левата скроз лево. Небитно ми цупка цело. Ама да, ама те избегава. Не можеш да те движи. Да, не можеш да стигнеш до него. И исто овој со Вели Мумин еднаш, овој Борис Трајковски, тама мислам тренинг се држеше. Јас сидев тамо нешто си лупав на не малце вдигав него и поише на вреката лупав, да. И Вели Мумин тука викам да му кажам, да не му кажам, викам, ајде да видам малце спаринг со тебе како изгледа. Викам чисто дали ќе ме боли пошто он то лицо ке вака. Да. Бил тука. И он вака ме гледа, више беше содам требеше тренинг дима тука негде, поима немам. Тренираше некој. Ама викам, слушај, ти стварно сега ако видиш ти сега замав, не да досетам дали може пошто мал сега да видам дали ќе ме боли, знаеш, дали нешто ќе вака. Таа брзина, човече. Таа брзина, значи он сваќаш дека онда сака за 2 секунди ќе те патосира, без разлика што е мал. Таква брзина, значи он само се он мене ме штеди, јас знам дека ме удира у гард, удира у гард, ама јас знам дека ако сака да ме отвори, ќе ме отвори за 2 секунди и ќе ме веројатно ќе ме. Тоа се години на тренирање. Љупчо, многу го отвараш ова, значи џудиста. Ајде сега љубител огромен на музиката, ама не само љубител, туку што би рекле србите, овие од српскиот свет, зналац. Значи, зна знање. Зна знање. Човек кој што ја познава музиката како музички критичар, нешто што е изумрено во Македонија, сега за сега можеби ќе се изнедрат некои нови деца, но ти си меѓу един да не би рекол единствените, но неколкумина. Ај малку таа приказна, таа љубов на музиката, знам како помлади, што би рекле по скопски се занесуевме, групи, бендови и така натаму, но човек може да те види на неверојатно многу светски фестивали, на Екзит и тоа како така, со Пемпеле, да. Може да те види на настани и тоа џудото пак му искочи пред месец дена, кога беше или пред 2 недели. Кој? На УФЦ во Белград. Сликан таму со тие. А ми се јави син ми од Лондон и вика, тато да бев у Скопје, кидевме сите екипа, вика на УФЦ. Викам, кидевме. И него кога го видов, викам, гледај што сум пропуштил. Значи, да. УФЦ приказната е другшија. Малиот, кој што веќе 19 години не е мал, Владимир се вика, тренираше џудо со мене. Ја му бев тренер. Уствари ја ги тренирав поише деца во тој Партизан. Дојде короната, запренели целото тоа и прекинаа со џудото. Трениравме кај мене во двор. Таму ги тренирав. Последен период почна да тренира бодибилдинг. И уште тоа си го важи. Еден ден тато ме вика, не знам од каде, абе ќе дојде УФЦ во Белград. А маме викам, УФЦ во Белград, знаеш, малку ми е чудно. Ќе одиме ли? Ајде, викам, он прво со другарите, ама искочека другарите, шта знам, ова, она, не може да додат, и отидовме на УФЦ. И да ви кажам, тоа е приказна посебна. Тоа е свет посебен, тоа е доживување. Мислам, ти влегуваш внатре 20.000 луѓе. 20.000 луѓе кои што
мала е таа масата, ова местото кај што се тепаат, нели, да е кошарка, целото тоа ќе биде празно доле. И тоа е полно. Нема каде да идеш. 150 евра карта најевтина. И влегуваш натре и сега ќе пуштаат тие српските, нели, пошто сега во Србија се одржува и само денеш цела сала. Уау, како што викаат они. Ти сакал, не сакал и ти стануваш. Не викаш, ама рипаш. Затоа што те понесува. Така. Енергијата. Да, и ги гледаш тоа борбите. Ние бевме некаде до средина и сега толку добро не можеш да ги видиш борбите, посебно тие некои мали захвати што ги имаш, ама има големи екрани. И на тие екрани се гледаше баш онака све. Па кој ќе влезе, па кој ќе победи тој, па кој ќе победи овој, па многу интересно. Ако имате шанси да отидете на UFC, ова оригинално UFC, да отидете. Па како го викате овој Дена Уајт, он беше таму, нели? Он е као главниот шеф, као Да, као да, он газдата. го водеше уствари као да. Да, и рече дека ќе се повтори и јас се надевам дека следното повторување Тоа е агресија. Да, Тоа е да. агресија. Не ми збориш каратистите како излегувале у град и се тепа. Види, не бе, ја мислев тоа брате ќе летаат крвишта, пошто ја не гледам UFC. Ова беше да отидам со него. Првите 4-5 борби завршија за 30 секунди. Еден удар, овој паѓа и овој како што паѓа, овој дозгора гудира. Да, пак рука. Како што гудира, доаѓа судијата, доста е. Немаше никакви борби кои што би ме го задоволило моето его. Ама тамо Љупчо и не може да дозволи судијата таков тип на борби, мислам ќе падне глава нечија, мислам како да Ова е ти кажам. UFC, тоа се професионалци. Изгубена борба му 15.000 евра добива. Добија на 40.000 евра. Ако имаше двајца као најдобри прогласени, тоа беше Ураш Медич и таа женската србинката што живее во Канада или не знам кај живее, 100.000 евра добија. Го- 100.000 евра. Апропо агресија, да се уфрлам само нешто, на тренинг, кикбокс. И има еден наш добар, веќе нормално не е, сега ќе тренира овој деца, Гоце, се такмичеше по Холандија тоа. У тие Да, беше модерно на борбите, време да. кикбокс, да. И Гоце као, појма немам, сабота имал борба у Холандија и понеделник доаѓа на тренинг. И доаѓа на тренинг, ние седиме и доаѓа и ни кажува каква била борбата. Имаше еден нов дојден у клубов, седеше до мене. И овој како седи и кажува за борбава како била и покажува, овдека иначе беше шиен, негде под брадава вака, имаше хематомија, таков хематом у живот немам видено. Од препоната горе до доле скоро до листот. И покажува брадата како гудрила, победил иначе. Гоце победи у борбата. Па тој што има тој другиот? Е, па слушај сега, и покажува брада овдека, не знам тука подлив, не знам ова хематомов од тука до тука го фатило у полуга. И како збори, и овој нов што беше дојден, вака ми се врти, ми вика, абе вика, овој победил? И ја викам, да. Па како изгледало овој што искупил и више не се појави на тренинг тој дечко. Може да го бутнеш малце микрофончето таму, те поздравува Туту Лебале, вика кога ќе пораснал сакал да биде како тебе. Не мора да порасне, од сега е како мене. Ајде се вратиме на музикава. Љупчо, од каде љубовта кон музиката, што те мотивира, што те носи по овие концерти? Тоа е сепак еден сериозен трошок. А слушам дека во последно време си влегол и во Нашиве води, организација на Памти го настани. прашањето, уште еднаш ќе му повториш, морам нешто да го прашам. Ајде, друго. прашај. Као феномен е. Ајде. Значи, растев у аеродром, овакво А не си поголем пилот. делот, да, од младоста, најголем за цела младост фактички. И имав у зграда доста луѓе кои што беа запишани или завршуваа машински факултет. Скоро сите, еве, не скоро, него сите, кој беше на некој задоволителен степен карате, аикидо, джудо, свиреа гитари на многу високо ниво, дори едниот од нив, Боби, лично Драгомир Михайлович Точак го има учено во... Од кај беше Точак? Од Крагуевац. Крагуевац. Кога домал до 12 годишна возраст, татко му дека не добил прекоманда у Скопје, Точак го има учено гитара да свири. Значи, сите овие, скија, дали привршуваа машински, дали беа на машински, нормално после завршија машински. Кажи ми, имаш ли некој, дали ова феномен или се лажам, или имаш некој објаснување на што се должи тоа? Стварно многу знам луѓе кои што на машински беа, завршија, кои што на релативно високо ниво владеа после доста вештини. Но тоа, за тоа ми е прашањето. Чисто затоа вака го прекинав Оливер. Значи, јас сум машинец, и ја тренирав спорт, а и јас свирам нешто. Јас свирам труба. Сега тоа не е на некој задоволително ниво,
али долно на пример ако кафаната неќе да затвора да си од гостите да ме пуштат до сиропа да си одат овие. И никој да не каже беше лош. Така е, така е. Али за- во секој случај машинците мислам дека бараат некоја комплетност, потполност. Нешто каде што ти кај да отидеш ќе се снајдеш. Да не зависиш од овој, од оној. И заради тоа веројатно не тренираат или борилачка вештина, или нешто свират, или нешто друго прават. Значи Каде многу што- вештини владеа. Ја да не спомнувам од она време никакво кога немаше компјутери, они знаеа програмирање на тие комодорињата што беа, не знам, многу вештини. Затоа ме интересира што е она што ете веројатно не дека е сега тоа само се однесува на машинци, ама ја доста машинци такви знам кои што беа едноставно познаваа многу вештини. Сега да не искочи дека на машински факултет постои некој професор и не тера тоа. Не, никој не знам те дека тера. не ве тера, него што е тоа као феномен ме интересира. Има ли нешто, не знам. Не знам, Дали веројатно- вишок на интелигенција, дали не знам што. Јас како мислам да го дека објаснам. феноменот се должи на генерацијата, Сашо. Еве и ти подсвирнуеш и подпевуваш. И Ама јас не А, е исто. не, не, Овие не. на многу повисоко ниво тоа го во прават. ред, можеби кај нив е истакнато одреден дел од мозокот кој што функционира да они станат машинци, можеби е преодреден токму за такви работи. Знаеш дека нешто ти За фали. за дел И мораш да го надополниш тоа. Дали? Зашто ти фали? Мислам, баш сега као онака као што е тоа што ти Па фали? види, сега, еве вака да правиме муавет. Јас сум машинец и јас знам да ги визуализирам работите. Сега на пример да правиме запчаници, ти правиш за запчаници, а ја правам тоа како се вртат запчаниците. Добро. Ти правиш за хидроелектрана, ја гледам водата како тече одгоре, како ја врти турбината, како произведува енергија. Ама ти не го гледаш тоа така. Значи, идеме од почеток до крај. За да биде нешто цело, мора да има све. Ние мораме да бидеме целосни, да имаме све. Тоа е тоа веројатно што нас не тера. Ако сум овдека во минус, ќе бидам подоле од другите. Не знам дали се разбравме. Не можам, знаеш зошто? Затоа што ти поседуваш, предпоставувам, математички ум. Да. Претпоставувам. Визуелно математички. Визуелно математички ум. Ја мислам дека она што јас сакам некој да ми го покаже или докаже, иако може да е недокажливо тоа, е дали тоа има врска тоа поседување на математички ум со ова што те тера, што става недоволно, што осеќаш да се изградуваш и Па не знам што. никој не знам, да, не, може и Значи, за машинците постои наприказна и за технолозите, од технолошки факултет што ме завршено, дека може да се снајдат на секоја позиција. Ја барем се сеќам кога бев директор, еден голем дел машинци и технолози беа директори или гази на големи фирми. И да направиме сега споредба, Тоа е озбилно, пак на тоа се вследи. озбилно, они ги имаат тие некакви способности Да. кои што веројатно ги учат низ текот на систематското школување. Значи не она купена диплома на машински немаш туку така да положиш. Така беше на времето, сега не знам како е. Не може како можеш на машински, ти си видел некој со купена диплома па не машински? би требало ни денес да може, сепак тоа е Сегашното Мислам- студирање машински, тогашното е огромна Види, разлика. пак Да. има разлика, да. Да. Но сепак машински факултет е машински факултет. Има одредени стандарди кои што ти мораш Така е. да ги исполниш. Значи мораш да визуализираш обавезно техничко цртање кој ќе ти дадат, нели продор еден конус во што ја знам во еден цилиндар. Ти треба од плика да знаеш каде се тие точки каде што они ќе се пресечат. И кој ќе се извади дали ќе има дупка или нема да има дупка. Значи тоа во мозокот. И после ти тоа нели ќе го исцрташ, не е проблем. Значи ги визуализираш работите, математички си способен, да што ствари кој ќе видиш се е математика. И ова што правиме муабет е математика. И све тоа кога ќе го поврзеш, плюс имаш одредени предмети каде што те учат на менаџмент во самото текот на предавање и прилика така идат некако работите. Сега пази, ова сега не зборам дека машински е некаков, кој знае каков факултет или сега дека им држам проповед на вие сега што ќе се упишуваат. Еве го син ми нема да се упише на машински. А ја цело време го терам. Види, Али има разлика, да. види, мора да има афинитет за таков тип на Не, ако факултет. нема, за немаш електро, на за сила, машински, да. за IT. Немаш на сила. Мора дефинитивно да се има афинитет и да се има, како да кажеме, еден вид дарба, исто како кај спортистите, кај фудбалерите. Секој може да биде, условно кажано, еве, да речеме, ајде, економиста, може би и не, ама може би и да. Економиста, правник, Добро, тоа е. не тоа знам, е друго, политиколоз има колку сакаш. Сите мислат дека е тоа нешто. Еве, но машинец не може да биде секој инженер. Види, Хемиски инженер не може да биде Не, секој. Да ти кажам, значи, машински, кај мене тоа дојде случајно. Јас пробував на драмски. И првата генерација, мислам, јас кога бев првиот пат, не поминав.
Веднаш наредната година отвори првината година режија. Пошто тогаш беше, ако сакаш 12 месеци да идеш у војска плюс 3 тие, мора да упишеш факултет. И ја бев таа августскоста, упишав машински, пошто не успев на драмски. Отидов во факултет, се вратив и ете ти е првата генерација на режисери. Пак се пријавив и повторно не успеав. И нели таму ти даваат некакви текстови да пишуваш. Тоа што го напишав, многу му се допадна на еден ваш професор кој што веќе не е жив и ми рече: "Јопчо, ти за режисер не може, тоа е сина ово на оно и не знам што, дојди драматургија." И ја викам: "Ајде, каква драматургија, што е тоа? Драматургија нели можеш и на, како се вика, на книжевност. Так. Не драматургија, али книжевност." И затоа одбив. И сакам да ти кажам, моите склоности беа едно, а отидов на машински. И веројатно во тој период на учење се развија некои други способности. Джудото ми е пред тоа, музиката ми е пред тоа, али тогаш па и трубата и се зајакна повише. Ствари тоа самите тие вештините си створиле одредена доза на дисциплина, на самодоверба нова, да ти затоа и можеби после тоа и така све се развива. Многу ми е мене интересно овие чудни се патишта, како кого слушаш и тебе кога те слушав, нели со твоето средно училиште и други луѓе кои сум слушал, значи одлуките да бидеш нешто, воопшто не зависат од желбата во одредениот момент. Јас, на пример, завршив една година на сточарство. И бев супер. Супер, јас сум од оние кои што, нели, морале да ја проверат кравата и телето внатре. Значи, тоа се учеше во шталата внатре. Да. Во прва година да придеш од страна, да не те опне со опашот, со професори, со се полагав и заглаив Ајде се вратиме назад. На хемија и реков: "Братче, тебе не те бива за стока, ти ќе се бавиш со другава стока." Нели, право и политикологија, кај што после и ментор ми беше Стево Пендаровски, така да поврзан сум со стоката од разни аспекти. Кој те пушти, кој те натера да студираш стачарство? Мајка ми. Ете, гледаш, значи си ги слушал родители. Ти си многу добар и отидов и полагав 5. Па како ти го откри талентов? Музеше крави умало, што правиш? Веројатно дека мајка ми работеше у фирма која што работеше со сирење. Добро. И жената имаше идеја дека кога ќе завршам, ја ќе дојдам и ќе ги измузиш сите крави. Сите крави и ќе ги станеш директор. И ќе станам директор таму на тие сирењата и пак кожите. Ти пак измузи, ама не тие што требаш. Да. Да. Јас се фатив за... Пак стана директор. Абе, јас сум цел живот директор. Тоа ти викам, добро, сега збориме за нешто така. Од казиното, кога ќе почнеш, јас како млад имав надим прекар, директоре. И денеска на улица, луѓето што ме среќават... Мене исто ми го викаат директоре. Директоре и докторе, ама тоа беше... Со кравите поврзан, дека си ги лечел внатре си влагал. Со твоите родители, татко ти беше доктор? Не, татко ми работеше во Фершпет, беше и кошаркарски тренер, популарниот Страшо Ромевски, Бог да го прости. А друго беше, кога игравме фудбал, ние многу игравме фудбал, како знаете. Значи фудбалот ни беше онака секој дневен. И од некаде некој кај мене дома донесе 2 спреа оригинални оние фудбалски. Дали Вујко ми Владо или не знам од некаде Вујко ми беше. Какви спреави за повреди? Оние кога ќе те удрат и со спреа. И јас следниот фудбал кога искочивме и грубо си играше и го дигна еден мој другар у 16-тик, Ване Петровски. Не знам дали се не е битно, од аеродром, познат одбојкар у тоа време со Војче Синадиновски, репрезентативец со Митко Стојковски, така натаму. И ја трчам и му викам: "Ване, чекај." Стануј. Докторе, и ми остана, докторе. Ти како будла одма си утрчал. Како будла, како будла од Вардар утрчев. Кај го потребуваше тоа докторе? Ќе искочиш у кафич и таму женски овој докторе, и овие вака се вртат и доктор овој. Ми излезе после 30 години, кога со Сашо ја напишавме "Не ме лечи докторе", јас ја напишав, он ја во обличи, ја направивме првата стендап представа во Македонија во 2011 година. И ми излезе докторското комплет, затоа што дел од тие случаи што ги кажуваше Сашо во представата ми се има мене случајно во реалност, поготово што со Ешерихија Коли, значи и со луѓе со резултатите. Да, јас мене ми се има случајно на инфективно. Значи викаат имаш Ешерихија Коли во грло, си нормален. Јас се јавувам кај покојна доктор Марија Христова, прекрасна професорка и жена, вика ти да имаш Ешерихија Коли, сега ќе гориш од температура, вика што ти тресат глупости, да не им паднал узоракот и утре дента
тој ги историл сите 40, сите имавме шерихија коли. И после не тераа повторно да даваме крв. Ти зборам за пред 20 на години. Јас тоа го напишав, Сашо го изиграм маестрално. Имаше овации на отворена сцена, 5 пати ја полнеше универзална сала и тоа беше страшни моменти, ама на вистински настрани. Луѓето се смеја, не знаеа дека на вистина се случило. Да се вратиме на Гостинов. Љупча, рече свириш труба. Пробувам да свирам. Да. А трубата повеќе некако се наоѓа у некој друг жанр на музика, не у рокот, а ти си рок критичар. Како дојде до тоа сега? Рок, значи ако си рок критичар, предпоставувам, си бил заљубен у рокот. А ете така си одбрал еден дувачки инструмент кој што не е саксофон, е труба кој што е повеќе поврзано со некои други овие жанрови на музика, да кажеме џезо. Види, ја не сум само рок критичар. Јас сум и џез критичар. Па тоа добро. Јас сум и блуз критичар, јас сум и соул критичар, значи критичар, па дури на народна музика сум критичар. Нема тука, ако си критичар, критикуваш све, нели? Трубата А ние што критикуваме све, што сме, Е гола вода. Кажи. значи трубата како дојде. На времето имаше музички магазин, не знам дали знаете во центар, Да. Дуќанче. Да. И имаше саксофони. И сега јас слушав така, тој тип на музика, нешто ова, она, и многу сакам саксофон. Собрав пари да го купам саксофонот, тој рипнал дупло. Почекав уште некое време, пак да го купам, тој тroduplo рипнал. Што има? Труба. Си ја купив труба. дај нешто за дување. Да, пази, морала да имам дома и гитара електрична, имам и свашта имам. Али трубата некако и од тогаш, знаеш, трубата е единствен инструмент кој што го свириш и на погреби, и на свадби. И кога си тажен, и кога си радосен. Погледни да видиш дека трубата секаде ја има. Сега вежбаш дома од време на време Не, си не, свириш? не, не, не. Ма тоа треба комшиите некој да ги Сакам праша. да ви кажеме на приказна за трубата. Хајде. Монтре 89-90. Монтре е најголемиот европски Фестивал. беше џез, па тогаш беше и рок и Швајцарија. поп. Швајцарија, Монтре е малечко место, мондеско место. out to Montreal. Да. И сега таму, знаете, ти шеташ по улица, покрај тебе проаѓа Дизи Гилеспи, Танита Тикаран, Елвис Костело, мислам, Ник Лоу, самиот врв ти проаѓаш и се вртиш, тој не те ни гледа. Во кафичите, мали кафичи уште тогаш имаше телевизор и директно се пренесуваше. Доаѓам јас со другар ми Сашо Ивановски, да го поздравам ако слуша, кој што сега е во Канада, он е син на професор Новак Ивановски, кој што предаваше на Природно-математички факултет математика. Така. Сега тој ја и Сашо Ивановски одиме во Швајцарија, ќе заработуваме пари, мислам што ти кажам. Наместо тоа ние се спиеме во Лозана, во Обрде Женев, се шетаме, бркаме нааму натаму. И еден ден викам Сашо дека не ја бива работата, ајде идеме. И Сашо оди во Римини да бере лубеници. Ја одам во Монтре, автостоп, тоа е тука, близко е Лозана и Женева. Стигаме со мене труба. Трубата моја, пошто со ранес бев, имав вреќа за спиење, во вреќата за спиење ми беше трубата. И сега кога ќе идеш автостоп, нели дигаш рука и се седнаш на тоа. Трубата се искривила ваква станала, што да ви кажам. Пред да идам, значи дознав за еден од најголемите бели џез трубачи на сите времиња и неговото име со шајка ја изгребав трубата и го напишав неговото име. Тој е најголем. Не е Чет Бейкер, туку е, тој сега не ми техно на името, ќе ми техно со текот на емисијата. И стигам во Монтре. Монтре тоа е монденско место, тоа е казиното. Така. Таму се одржуваат тие. И таму имаш 3 нивоа. Едното ниво доаѓаат големите амерички оркестри, од 40-50 души средношколски, и свират на надворешната бина и тука има кафич. Втората е внатрешно уште една бина, таму е и казиното над него, и третата е главната кабина, каде што свири, нели, Майлс Дейвис, каде што свири Дизи Гилеспи, таа година зборам. Доаѓам јас со тоа ранецот, гостам доле, ја зијам трубата и се качувам горе, без динар, ништо нема во себе. Се качувам горе и седнувам да кафичот, пошто немам пари каде седнам, има столче. И си седнувам на тој и ги слушам таму, а до мене една празна маса. За двајца само. А другото е кафич преполно, можда 50, 100 луѓе, може и 200, не знам. Сум се загледал во тој таму, во таа групата што свири, во мене трубата во рука, и одеднаш слушам некое комешање меѓу публиката, јеве го нешто што си збора таму, ама ја не ги гледам, јас си гледам нааму. И осеќам некој дека седнува до мене. И знаеш, има моменти кога можеш да осетиш некој дека те гледа или гледа нешто во тебе. Гледам дека ми ја гледа трубата, ама не ми го гледа Бикс Байдербейк, се вика тој трубачот, ми ја гледа трубата, а на него со толкави, со шајка пишено, Бикс Байдербейк. Се вртам, Майлс Дейвис. На метро од мене, како што седиме ја и ти,
Так. Майлс Девис, а до него од другата страна седно телохранителот. И ме гледам Майлс Девис, се гледаме, во очи се гледаме. Знаеш што има прстини такви што ти кажа, човекот е посебен, нема што. И ми ја гледа трубата и ми вика, и сега ја го разбрав дека трубата, вика моја е, дем вака моја, не можеш да зашто музиката беше јака и не се разбиравме. И ми вика дали може да ја видам, и му ја давам на телохранителот, телохранителот му ја дава и он го гледа тоа Big Spider Bike. За Майлс Девис мора да ви кажам дека е еден од најегоистичните луѓе воопшто што постоеле и дека ја сака многу црната раса. Има некое свое Значи обратен расист. Обратен расист. И така јако, тони еден куп работ има музичари кои што свириле со него. Вика дека подобро да идеш кај Майлс во неговата академија, а неговата академија она кој ти викне да свириш со него да завршиш на Беркли. И кога ќе видиш сите што завршиле со Майлс Девис станале големи звезди, огромни звезди. Так. Ја гледам Майлс Девис трубата и тука Bite the Brakes и вака ми прави со тоа прстите, по прстите ми текува. И ја му викам, не. Као демек, дали е на Big Spider Bike? Зашто единствен трубач што он го ценел од белите бил Big Spider Bike. Аха. Big Spider Bike свирал во големите бендови и неговиот тон е чист, кристален, тие неговите високи тонови, ниски тонови, падови, воздигања, имаат стварно некоја посебна енергија во себе. Дури и Луис Армстронг кој што свирал со Big Spider Bike, а во тоа време да свират двајца музичари, белец и црнец на бродовите на Мисисипи, било комплетно забрането. А Луис Армстронг дошол со него да свири на брод, на тие на Мисисипи бродовите, со белците. Так. Таму било поделено бродот за црнци и за белци. И бродот прои по Мисисипи, тоа се 1000 километри, и они си прават журки, како сега што има журки. Знаеш, оние со тие такви па часом, па масло, не знам што. И тогаш он рекол за него, овој овдека е најголемиот джез трубач на сите времења, дури поголем од мене, од Луис Армстронг. Да се врата на Майлс Девис, ми ја покаже. И вака ми покажа со тоа, ја му викам не. И он вика, као демек штета. И му ја дава трубата на вој, ми ја дава и си ја земам ја трубата и ми викаат пијачка. Тоа беше мојот прв контакт со Майлс Девис. Майлс Девис беше тие години е стар. Да, 91-та тука беше стар. Утредента тоа завршува нели со Майлс Девис, не сам штета што немаше телефони. Знаеш колку ми е штета за тоа? Тоа е момент што не можеш да го седел заедно пијачка си пил, да. Баш така. Да. И утредента е големиот концерт. Повторно без пари, али претходните денови со тој другар ми Сашо шетаме низ тоа Лозана и збориме на македонски двајца босанци, момци, сакате ли да работите нешто? Што да работиме? Жени да шетаме. Не бе, викам, остај тоа. Викам, дали имаш нешто? Сега не сме да кажат жена му дома. Иначе прошетале они неколку, али уреду е, добро. Не, нема врска. Млад бил па што се е. Да, што викам, Да. многу млад. И До Марбелја ги шетале па ги. и утредната вечерта идам јас на тоа, се качам у таа салата. Тој двата босанци стајат на врата. На врата стоел, картите ги кинел. Што сакаш да работи? Да е директор на ми вика, фестивалот. ајде влези. И што да ви кажам? Што да ви кажам, концерт, тој одлично тоа светкаво, тоа рефлектори црвено, зелено, тоа тоновите, ама не свиреше многу. Стварно не свиреше многу, али тоа што го свиреше беше феноменално. Мислам, тоа е приказната за Майлс Девис, која што им ја напишано во моите колумни, каде што обработувам одредени теми од музиката, не обработувам само музиката, ја пишувам и за стандарди, ја пишувам како да извезуваш во странство, ја пишувам како да работиш со кинези, ја пишувам за големите енергетски нафтоводи и гасоводи. Сето тоа може да го видите во Нова Македонија кај нас и вечер, само да тоа кажам, во југословенските новини Рокомотива, каде што пишам за музика и каде што не пишам само за рок музика, пишам и за Шабан Берамовиќ, пишам и за Тома Здравковиќ, но меѓутоа пишам и за Звонко Богдан и тоа ми го примаат и огромен е интересот. Пишам за хрватски Music Box, слични работи и пишам за две амерички новини каде што се пишува збори само за гранжот и ја обработувам балканскиот гранж. Таму не можеш да влезеш така да земеш да читаш, како што може во овие Рокомотив Music Box, таму треба да платиш. Платено е тоа и така. Едно потешко прашање, пошто ми се наметна некако сумавето. Можеш ли, знам дека е тоа тешко, комплексно, сложено, можеш ли еден, појма немам некој пресек да ни направиш онака од прва музиката македонска во 70-тите, 80-тите, 90-тите, ги рипаме она првата декада, 2000-та, овие првата декада и еве денеска директно. Сега, од кој аспект?
Од аспект на квалитет. Од аспект на квалитет, тоа ме интересира. Сега што е квалитет? Јас сум Квалитетот подразбира, предпоставувам, човечки кадар, ресурси човечки. Имаме човечки ресурси, ама колку се тие квалитетни, кој ќе ги оцени дали се тие квалитетни и дали воопшто тие ги прифаќаат вака сега. Многу се паднати, значи, нели, критериумите, нели, да не правиме муавет посебно за текстовите, баш кога неаме ние. Зошто се паднати? Ама јас знам дека се комплексни прашања, ама пробај на кратко ко за лаици да ни објасни. Чеве зошто се паднати критериумите на текстовите? Какви текстови се пишуваа во 70-ти? Нели, познатите композитори од тоа време, текстописци, какви се денес или последнава декада или ова? Зошто е паднато еве тоа на ниво на текст прво? Какви се денешните текстови, какви беа тие од времето на Драган, на Верица, на на сите тие пејачи од тоа време што беа Evergreen, што пеа Сашка, Диме Поповски, Диме Поповски. Итана. Кажи ми, пошто сме тука мање више, дали ти на времето си ја слушал Сашка, Диме Поповски, Драган Јалковски? Ево и тебе ја прашам. Дали сте ги слушале на времето или вие веројатно сте слушале тој југословенски New Wave до 81-2, 3 година или сте слушале странска музика? Еве ти го одговорот од мене што ќе го добиеш. Јас 70 години, јас сум 72 роден. Значи 79 година сум имал 7 години. Но сум слушал дома како моите подпевнуваат некоја песна од Зафир Хаџиманов, на пример татко ми друштвово што Ковардар. Ќе татко ми дотечам. друштвово што или она Македонија октет, како се викаше, октет ли беше да. тоа? Од нив беше си изедовжена роден, од нив беше. Да. Значи тоа на другарите на татко ми пред да отворат турнирот у Брич, тоа им беше химната на првенството. И пред секоја утакмица Брич, они станува ја пеа химната си. Ме разбереш? Значи јас на радио патуваме Охрид, Грција, Мрција, значи нон-стоп одеа на радио додека бевме у кола тие песни. Зборам за Евергрините. Значи јас сум ги слушал, нели, јас не сум имал развиен вкус за музика или за правец, кој сум имал 7 години, но јас ги знам тие песни наизуст затоа што нон-стоп сум ги слушал. Еве сега да ме прашаш како, кога, памтам на радио, памтам на телевизија, памтам скопски фестивали, се гледало тоа кога почнало на телевизија, кога е 75-та е првиот. Така? Или рецимо. Значи, ако ти го разбер прашањето, да ги знам, после сум се одлучил за правци. Ама после кога сум подпораснал, па сакам да слушам поише рок, па сакам ваков рок, некој онаков рок, ме разбираш? Ама еве ова ме интересира пошто да ни објасниш вака како на лаици на сите зошто падна квалитетот. Имаме ли композитори како што беа тие старата гарда? Зошто текстовите падна? Зошто тогаш беа поквалитетни, попоетични би рекол кога ги слушаш, подлабоки? А зошто се денес такви какви што се, не знам, ете. Кажи си мислење, ја имам своје мислење. Знам дека си имаш своје мислење. Сега вака, ти мириш дека си слушал. Знаеш ли што е за мене слушање? Ти сам да си го пуштиш. Грамофон, плоча, CD, било што. Ти тоа што си го слушал, си го слушале твоите родители. Не си го слушал ти. Да, и радио кој било кој те возе, повторно не си го слушал ти. Точно, да. Твоите. И твоите ти го оформиле, можеби, тој првичен период на мислење дека тоа е тоа музика. Како што ја, на пример, Здравко Чолич сум го слушал кога сум бил дете, поради тоа што моите го слушале. Па добро, не Здравко Чолич и Арсен Дедич го слушале, сме имал јас синглици дома, така ми Арсен Дедич и појма не. Така, добро, Арсен Дедич е врв, нема тука што. Твоето слушање прво, тоа е битното. Што те привлекло да го слушаш тоа од тој период? Ама добро, нема врска, дај да видиме вака. Морам да се вратам многу поназад. Турското, кој беше тука. Кој? Турско? По турското време. Добро. Сега малку ќе се вратам, имам за тоа колумна, се вика... Се врати назад. Се врати. Да. Се вика... Слушај. Не знам, се вика... шо бендо имаше тогаш? Чекај, слушај, се викаше македонскиот блуз. Така е колумната и да ви кажам, една од најчитаните колумни, дури и награди им добиено за тоа, и тоа устранство. Ја правам споредбата по македонската народна музика и америчката соул музика. Зашто се слични. Ние сме копале тутун, они собирале памук. Да. Они биле крадени од белците. Нас беговите не. Нас не ги краделе жените и воопшто све турците. Така. Да. На црнците им било забрането, иако они, знаеш, не доаѓале од една земја, од Сиера Леоне, па што ја знам, имале различни јазици, ама се разбирале. Отприка како ние со србите, кои што разбираме со босанците. И им било забрането да зборат на разбирлив јазик, затоа што ќе се побунат. И што направиле, им дозволиле, кога ќе копаат, биле појаки во копањето, Ако пеат. Ама во време го прифаќаат христијанството,
И они кои ќе ги видиш првите песни пеат за Бога. Да. За преминувањето Господ, на реката Господ. Јордан, Господ. таму е основата од копањето. А кај нас, кога собирале тутун, исто те случувало, што пееле, само што ние сме пееле на тој старомакедонски јазик. Старословенски. Старословенски, старословенски некаде добро. Ма не е старословенски, старомакедонски исто. Па Сега тоа само е. лаги се шире. Да, така. Јас сум на тоа мислење истото. Српскиот е сосема нешто друго. Тие што не слушаат сега, веројатно нема да се сложат колем. Не, може да се сложуваат или не, вистината е таа. Значи, ајде продолжи. И сега, види, помеѓу нас и нив било раздалеченост во векови, но меѓутоа и во простор. Ама сме пееле за иста работа, за слобода. Они сакале ослободување од робството и ние сме сакале ослободување од робството. Ние сме имале Васка Илиева, Никола Бадев, Стефче Стојковски, сега не знам дали тој е страшен. Имавме таа Пиринска од Бугарија, имавме од Грција, како си каше. Они го има сега гледаш. Добро, не е битно. Како не е битно? Еве Джеймс Браун на пример го има. Ги има Арета Френклин, или има еден куп. И сите пееле за ослободување. Ние сме пееле еден тип на ослободување, они на друг тип ослободување. Затоа што јас верувам дека во тоа време да беше Никола Бадев или овие родени тогаш во Америка, дека ќе беа поголеми и блуз соул пеачи него што се во тој период Марвин Геј или бил тој. Добро, која е музичката нитка што не поврзува? Ова добро. Гневот, контекстот, Гневот, тагата, бесот, контекстот, бунтот. Ама не може да биде сега исто сега. Они си имат, ние сме свиреле на гитара, на кемање, на бубњеви, они свиреле на саксофон, свиреле на труба, свиреле на што ја знам, на нешто друго. Добра паралела прави. Не, Одлична добра паралела прави. да. Значи, патината како музички мотив. Тоа е Самата основата. патина, она што ти се случува како музички мотив. Нашите песни, оригиналните македонски песни, сите пеат за ослободување, за борба, кој душман ќе влезе, За нема да параходот излезе. што ги носел нашите Да. деца во Америка. Печалбарски Да, песни, љубовни, за печалбарски, љубовни. Севда, од пенџерете чекам, Да. мамо кој Не може да пееш ти колонијална песна сега, или песна марш. Зашто го поврзам ова со тоа прашањето? Гледаш што пееле, своето време си носи своји барања. Овие пееле за ослободување, Добро. така? Добро. 70-тите, Југославија, Македонија, братство, единство, слобода и текстовите, ти не можеше таму не пеат за ослободување. Тие пеат Скопје да се развие, тие пеат за љубов и такви работи. 80-тите исто. Пеат љубовни песни, ама пеат чекај сега, леле, сега ме збуни малце. Сега збориме за текстовите. За текстовите, Е, добро, па за текстовите. Ама не се само да пеат љубовни песни, има феноменални љубовни песни, Ама- поезијата да ја гледаш, мислам, Ма поетичноста на текстот е, добро, кажи. Значи, тоа ти го кажувам. Секое време си носи своја тежина. Не, ама, Тоа е ама нормално. добро го констатира. 70-тите, 80-тите, не сме можеле веќе да пееме за патината. Таман работа. Патината завршила. Дури и радосни сме затоа што сме се спознали како македонци во таа Југославија. Да, сега пееме за нешто што е Ама поедноставно. Ама Љупчо кажа паднати се критериумите. Е. Прашањето ми беше зошто Затоа што нема правила. 70-ти, 80-ти и ден. Сашо, Зошто нема се правила. паднати? Транзицијата ги однесе правилата. Тогаш имаше правила. Ово е композитор, ово е пејач, ово е естраден уметник. Државата стои зад него. Како што сега компаниите на запад стојат, има авторски права. Стави на YouTube нешто што не е твое. Повели, го добиваш страјкот за 2 секунди. Добро, не знам како да поставам. Сега, Имаме види. ли ние величини музички, композиторски, денес како Денеска. што снимале во 70-ти, од 80-ти. Шпато, Џамбазов, појма немам, тие и од Денеска тоа, немаме. Денеска Бранџолица. треба да се појават и да се покажат. Еве, ќе се вратиме на основниот концепт и контекст на оваа емисија. Оваа емисија има малку дигресија затоа што имаме супер квалитетен гостин. Денеска, односно вчера, имаш објава од Зоран Ванев и од Стојан Троицки, кој што е бивш основач и директор на Макфест. Таа објава на Фејсбук е огромна, ја прочитав. За кражбите што се случуваат и за проневерите, за митото и за корупцијата во Макфест. И сега се чудиме зошто Макфест не ги вади хитовите кои што ги вадеше пред 20 години. Па одевме бе Љупчо на Макфест и текнува. Јас сум бил. Ја и сум настапувал. Да, Од со страна- Владо. Со Владо, Со да. Владо, на Со кралот. Дарко Мијалковски сме да стапувале, мразам баскетбол една година, група Magic Johnson. Тоа било
уживање, одиш на Макфест. Те дочекуваат, Да, таму тоа си звезди, да. никој ништо не си. Тоа време на Макфест до ден денес останаа песни, мислам. Милион ангели да не ги Милион набројуваме. се, не. Да не ги набројуваме. И звезди ги пеа, и ги правеа автори. Значи прави автори од старите автори и понови автори. Сега немаш автори. Сега технологијата ја води работата. Сега имаш Стигме само профит. и ти вади текст, ти вади песна, само кажи ми сака да ми дадеш тоа, да биде во 7/8. И они пеачки ти најди, текст ти направи. Еве сега ако имате може да го пробате. Има посебни апликации, ќе му кажеш Не ме работиме ние. Па да, напиши ми песма што ја знам Па за не, времето. не, работиме, Сашо веќе пее, он е главна звезда, мислам. Како пее, Знаеш, и денеска мене друго што ме пееше, плаши. и денеска пееш. Покрај сегашното негирање на околината на нас како македонци, Тоа е пролазно. Тоа ќе помине. пролазно е, ама треба да се Ова е бран. Исто како што беше пролазно и она во турското. Ама пеевме. Сега има ли некој да пее, кажете ми, ова, она нешто А, да не сме да биме толку негативни. Не, да. Пред година дена едно момче извади одлична песна за Ама види сега. да, има зрново обиди, песна. еве ги Скендеровски и така натаму. Зрново И песна. Игор ама пази, зрното како вика Матрикс. Не можеш да го уништиш зрното, зрното почнува идејата. Лошо ќе биде ако е тотална штама, ако е сивило. Ако е сивило, ако нема ништо, нула. Тогаш ќе биде тешко. Кога беше знамето кога се менјаваше. Уствари знамето, името. Имаше еден куп момци, девојки кои што пееа против промена на името, против ова, против она. Сега ги Ние немате. пеевме. Па ете и вие сте Ние пееле. пеевме. А Јас и сега Александар, нема- јас и сега Александар нема тука критична маса финансиравме. која ќе го истера тоа. Ние сме сите Пази, Македонија. отидовме малку подалеку од твојата тема. Не, ама добро е. Сакам да ти легитимно кажам. Е, легитимно е. Да. У склоп на прашањето е Да, значи во моментов композитор не ти ни треба. На тој начин Ама- што требаше Игор Ама не ти Джамбазар. треба не ти треба ни кино, ама Кристофер Нолан прави 1.500.000.000. Да. А не ти треба кино. Ја вчера седев дома и си гледав филм како да сум у кино. Не ти Ама треба- ама за добриот филм пак плаќам карта. Ајде сега те прашам. Зашто плочата се враќа? Па токму затоа. зашто? Затоа што е зашто? тоа трајна вредност. Што е трајна вредност? Трајна вредност ти да носиш 2-3 плочи вака па те Огромни, падне па ти да. се скрши или трајна е вредност ти да го имаш тоа на Не, клауд не, и да не. си го пуштиш кога Не, не, сакаш. не. Зошто се враќа Поливинилов? Самиот- Вистина се враќа. Пари. Тие парите што еднаш кога Deep Purple го освирело тоа, не може да земе нови пари. На веќе што го има на CD веќе протрошено или на плочи. И сега што ќе правиме? Ќе правиме новата генерација кои што заборавиле дека татко му не го слушал на плочи, ќе правиме нови плочи, ќе правиме нови грамофони, ќе вадиме нова генерација, све е во пари. Мојата следна колумна што ќе искочи е за тоа. Ова мислам го поврзувам. Погледнете, видете, немој сега да ми кажеш дека ти некој тон на што ја знам високо С го отсвирил овој, па тоа се слушало на плочата и дека тебе тоа ќе те погоди. Ќе погоди 0,0001. Тоа што има апсолутен случај или што како што имаме кај нас Да. некои луѓе. Кого ќе го погоди тоа? Ама ја не се сложам со вас. Да, окей, Како, се е. зашто не? Така, затоа што е едно да возиш автомобил од 15.000 евра, а друго е да возиш автомобил од 150.000 евра. Со сите нишани со се. Таму е поголем кефот. Да, парите се во прашање. Но ако можеш да платиш и ако имаш љубов кон нешто, да, ќе го платам винилот и ќе го слушам. За прв пат ќе го слушам. Нема да го скролам, нема да пролетувам низ винилот. Ќе го слушам. Има еден бугарин, прекрасен човек. Добро. Од цела Бугарија, сите бугари од светов, јас го следам. Како се вика, Нолето, не е битно. Дечкото е кул. Дечкото има љубов кон винилот. И раскажува приказки како и ти што раскажуваш во твојата емисија, во джезот, но ти опфаќаш мала категорија, он е повеќе одреден на 80-тите на New Wave-от, тие приказки, како настанала. Ја таму сум слушнал милион приказни за музиката, за бендовите од кои што не биле толку битни, и биле битни, One Hit Wonders и такви некои хитови, како настанале, не му успеала првата плоча, не му успеала втората, па ја сменил страна таа со Б, он ги кажува тие приказки и го вади винилот. Дали од тогаш или од сега, му праќаат од цела Бугарија, целата диаспора, му праќа плочи. Му вика да те частам плоча. И он си ги зима, и човекот е многу окей. И таму он создава нова генерација на љубов кон винилот. Види, да, сега е се достапно. Ако имам потреба да слушнам некоја песна, јас ќе ја слушнам. Ако имам потреба да искомпонирам музика
ќе го уклучам Суно, ќе му дадам директиви на пораност. Тука позади мене ние сме собирале за Стендап Македонија цел бенд. Стендап Македонија, песната што одеше на концертите, била снимана тука. Супер. Значи цел бенд. За Evergreen Македонија бендот беше и навака во студио, не само позади. Значи тука беше главната снимачка соба, но и навака мораше тапани, бубњеви. Ќе ви покажам слики да видите или може да се види. Може ли малку само вака? Само уште една реченица. Но јас не се сложувам со вас двајца дека се е заради пари. Напротив, и оваа емисија е контра на тоа дека се е заради пари, дека луѓето прават многу големи коруптивни дејствија заради пари. Но тука треба малку да покажеме и дека за нешто се прави и од љубов, дека нешто има суштина. Основата на слушателот е да ја чуе музиката. Дали ќе ја слуша преку облак, дали ќе ја слуша на CD, дали ќе ја слуша на плоча иста. Зашто со плочата, што е веќе изгустирано, ние се враќаме напред, не одиме назад. Ако е така, Мислам обратно. Не, плочата беше, па дојде CD-то, па дојде облаците. Се враќаме назад. Затоа што ако беше така, ако се враќаме назад, па тогаш брат, дај нека свират овдека бендови со гитари по улици, нека одат и нека свират на пример Оазис. Што има да купуваме плочи? Еве денеска свири бендот што свири Оазис песни, нека свири тука по улици. Значи, пороток настате плочата, не враќа назад. И башка е за пари. И башка е истото 600 пати да вртат. Капитализам. Но ето мислење е тоа, сега вашето е другши. Добро. Јас би сакал нешто што заборавивме од преска, па пак ќе се навратам на прашањето, уште не го постив прашањето. Оно од преска. Кога го спомна Монтре, да ги поздравиме нашите гледачи, не гледаат од Нов Зеланд. Значи, еве сега пиша, поздрав до новозеландјани. И новозеландјани. Знам зашто ме гледа. Кога слушнаа дека сум сточар, тоа овците таму. Тоа е. Еве ви, драги новозеландјани, професионален Ајван доктор за крави е поише. Ако имате болна крава, тука е да навлезе, да провери, да ја анализира. Дури и да ја отпеам. Да. Дури и технологија за производство на сирење, нели? Да, се учело тоа, ама не се доучило прва година. Стигна со козјото сирење? Со козјото сирење стигна ли како се прави? До козјо? Да. Да, бе, да. Добро. Се знам. Јас сега се бајле и си пијам козја сирутка, нема тоа. Се гледа по тебе. Се гледа. Да. Се млади и млади. Да, и поубав. И поиспрем. Не, за машко не се вика поубав. Се вика за одрен тип на машки. Помажестен и помажестен. Ај сега. Се најдовме тројца суруши и сега се делиме кој е бил помажествен. Не е битно. Јас сакам да кажам и нешто друго. Кога веќе зборувавме за Монтре, кога веќе зборувавме за музика, уметност, култура, мораме да споменеме дека Златната роза на Монтре ја доби и Дарко Марковиќ, нашиот Дармар, со познатиот цртан филм Каша. Значи и Македонија има една таква Златната ружа на Монтре, една таква голема награда. Кој не го гледал филмот Каша, нека го погледа, мислам дека го има на YouTube. Дарко Марковиќ беше една огромна македонска величина, значи еден уметник кој што беше познат и надвор од македонските граници и Македонија како таква изнедрува навистина квалитетни луѓе, а меѓу квалитетните луѓе ни се нашиот Љупчо Давчев и недвојбено Сашко Тасески. Добро, мојата маленкост. Ајде, музиката, твојата љубов, критиката и така натаму. Ајде сега малце да дојдеме до моментумот кој што оваа емисија го допираше во претходните емисии, ќе продолжи да го допира некој пати маваше, не го допираше, како овој малија вели. Добро мавнавме за гостивари за водата. Вчера Сашко се напијал од водичка. Виде? Наши скопјани бе? Не бе, не, Стојанче ги однесе цела екипа таму, сите им ставија во чаши. Да, а дали се напија не е баш јасно. Велат дека ги оставиле чашите од позади. Сега за таа плата може и да се напијат. Ти им веруваш? Да. Ти имаш едно хоби, тоа е хоби, тоа не ти носи некаков профит, не те плаќаат валјда како за колумни. Да, кажи. Да, земаш одредени производи како експерт за стандардизација, значи
нашиот Љупчо, со П, не е Љупчо, пошто тој бил љубен, а ово е Така е со пасом ја. Љупчо, ти си не си бил љубен. Значи, Љупчо има една теорија, он морал да си го бил Љупчо со П. Ама си го сменил затоа што некој бугар му кажал дека тоа произлага од љубов, љубен, а овие другиве од Љупчо се љупени. Се љупени. Да. Или се... Абе не ме влечете се у емисија. Не, баш тука треба да ти излече. да. А за глупи луѓе како викаат македонците? Една стара, ќе кажам, скопска. Абе, крстајцо нелупена. Може ли бе вакви работи да кажеш? Нека прашај го човекот да одговори. Не, ама јас сакам со тие мали агресии, дигресии. вако, Да. Љупчо купува производ од некоја фирма, од овие производителиве на храна и купува сирење се. И што би рекле пак србизам, нели, од српскиот свет, фино лепо го пробува, го дегустира едно друго и потоа после недела дена или две пак купуваш од истиот производ. Доколку сум исправај ме. Да, така. Значи, овдека сме корупција на удар здраво, нели? Дали е некој таму корумпиран што тоа сиренце после 2 недели не е истото сирење? Не. Истиот производ? Не, све Во исто, опаковано? каковка фирма, Осте го да збориш жити. директор. Осте го да Да збориш. му кажам. Ајде малку околу тоа, објасни ми го целиот процес, пошто има таму на Facebook по колку имаш? За едно ти објави имам 560.000 Сашко, луѓе кои имаат видено. Ќе не знам монетизира. колку лајкови. Имам друг 300.000, имам 500, 400.000. Добро, објасни за сирења бе жити. Види, ево вака, сирењето е само најмалиот, таму имам околу 8.000, нема многу. Не е битно, ајде за други веројатно. Значи вака, идам. Јас се фатив за сирење, сточар. Одам, да. Одам на Чиле, купувам сирење. Што се? И знаеш, си пробал ова, си пробал она, го зимаш тоа и добро е. А и после една недела, пошто јадеме сирење дома, бајаш онака јадеме, истата опаковка од истиот дуќан го зимам. 2% нема со тоа слично. Ај му дам уште една шанса, третиот пат. Третиот пат као Од до мене на вкус го осеќаш, извини. на вкус, се не само осеќа. ја, на вкус. И масност му фали, и све му фали. Абе, суво, никакво. Никакво, добри. И третиот пат, па ептен кој да земел од негде некоја друга млекара, фрлено сирење, па го ставил во таа опаковка и го продава. Неверојатно. Добро, Знаете окей. колку кривично дело е тоа у други земји? Знам, ама истото Не, го ама знам. кој губи бе? Кој губи? Државата губи, вработените губат. Не, само он не губи. Не, чекај, не, чекај. Чекај. Истото го правиме со кашкавалот. Истиот случај. Една голема кондиторска фабрика у Македонија пред 2 месеца вади нов производ, некој чоколаца по 15 комаде. Така го пробувам, што да ви кажам. Убајно. Ау светско. Да. А наш? А јадам сладко, се гледа по мене. Да. И дома јадеме, ама нив не се гледа. Не знам што е работата. Не, ти дека си по музиката. Да, веројатно. Другата недела или неколку дена покасно купувам истото. Абе нема врска, а воопшто нема врска. И сега тука е прашањето, цената е иста, нема намалување на цената, нема што ја знам. Тука е прашањето, имаме ли тука некаква контрола на квалитет? Имаме ли некој кој што ќе стави подпис дека ова сирење и она претходната недела е иста? Ние воопшто имаме, ама како поминало тоа? Како може да помине? Неверојатно, тој мене многу ме нервира, често пати сум зборел на оваа тема. Значи, не е само за фабрика за кондиторски За производ, све. за се. Значи, одиш, отвара некоја кафана или ресторан, јадеш некој оброк, некој јадење, се заљубуваш во јадењето, одиш после 2 недели, тоа ништо сосема друго. Ама куварот се смена. Ама што ме Што те интересира мене интересира, како така е. муштерија, дали куварот се смена, не, зошто не ти е исто како првиот пат, зошто секој различен пат ти е различно. И за тоа ме интересираше кога избе скандалот за сирењата што со ваква со маслоста, палминово да, масло со што ги палмово правеле. масло, да. И баш сега ова е многу Па интересно. палмовото масло го менува вкусот. Уствари тука тие наши големи газди кои што не ги интересира воопшто да создадат бренд. Има одредени кои што навистина работа да создадат бренд. Јас некои лично познавам и гледам дека не им се случуваат вакви киксови, ги нема како означени, како со име и со презиме, со бренд, но 70-80% гледаат да направат лов во матно. Така е. Значи, класично, затоа што тој лов во матно, да го објасниме пластично. Значи, он сирењето го произвел. Тоа сирење него го коштало, на пример, ако го продаат 400 денари, него го кошта на големо производството 200, а го продава, да речеме, 260, 280, додека стигне кај нас, ќе се качат уште 10 души од озгора трговци, данок треба да се плати, ќе дојде 400, така? Сега, ова го произведува за 200. На 200,
он има профит, не знам, 30-40 денари, 50, и со тој профит он може на годишно ниво да заработи, еве да кажеме 50-70.000 евра, 100.000 евра. Условно кажано. Од тој производ. Има голема фабрика, многу млеко, да не зборуваме, дел од нив не откупуваат млеко. Не, ова пластично го објаснувам. Така. Го знам процесот. Што се случи? Сточар си ти, како да не го знаеш? Значи не сум сточар, јас сум магистар по политички извини, науки. беше. Јас сум сточар година и пол. Така. Но многу работи научив, пошто јас сериозно ги окей. ги фатив работите. Што се случува? Он ќе го произведе сирењето и после гледа што би рекол еден наш политичар познат по делови за хаубици, сами ми доаѓаат. Ќе му дојдат сами и ќе му речат другар, ја имам сирење. Какво е овчо? Не е баш овчо, мешано е, ама може да помине како овчо. И колку е? За тебе 120 денари. Ама малце ужегнато, превриено. Сега ужегнато, превриено. Ти секој ден мораш да испорачаш према маркетот, Така. колку што ја ќе ти донесам за 7 дена. Дај го, бутни паковката, терај, сега веќе сирењето не го кошта 200 денари, сега веќе го кошта 120. Сега со турата негова, после тоа, овој на другар му каже, овој ми го зема сирењето, па имам и ја едно со проден рок. Дај веќе го препакуваме. Што се замараш? Земаат го препакуваат турата, да. После муабетот у кафаната, оваа што прави исто проблем, истиот муабет тера у кафаната, доаѓа третиот фраер. Вика, ја имам кашкал, што тој не може да помине? Може да помине. Ќе го бутнеме. Дали памтите пред 10 години едно од најголемите наши млекари, не 10, сигурно има 15, припакуваше бугарски кашкал. Не знам за тоа. И како го познаваа? Господине Ромевски, да немате прашања за господинот Лупчо. Не, добро, Лупчо го да збори гостинија. Ги поврзува работите. Ама, Добар. Види се. Јас го објаснам. Сака да излече. Ајде сега, кажи го вториот случај. Со сирењето ти е најмалиот случај. Значи, Што друго ајде фати за вака. 600.000? 350.000. Да. Идеш во дуќан и гледаш два производа споени, пише подарок. Така? Да. Нели? Саша у секси шоп така купува. Јас си влезам у кој да идам и ја. Не правите реклама сега. Кои ќе платат за емисијава ќе ги рекламираме. така. Иначе сега не. Така. А нивните производи со задоволство ќе ги стакнеме овдека. во Може, емисијава, да. може. Место А за гостите ќе има нешто бесплатно. Добро. Подарок. Место микрофони. Абе, тоа страпу. Ајде, проложи Љупчо, изиди. сега, Ама значи- мора да се насмееме. Ни расте гледаноста, се качуе. Значи, идам јас во дуќан, купувам што знам што. Сега размишља за тоа кои производи да ги стави од секси шопот. Извини. Да, бе, те разбрате, Колку да направи? Да. Продолжи, Колку извини. проценти, Да, ти така? става малце кока-количе, дај. Не, бе, вода сакам. Оди Јас себе ќе си се вода, земам. ој стај си. Ајде, Тргни, вода. ајде, малце Те долу. слушам. Полека камерата, Еј, полека. Не, не, добро добре. Добре, ќе ја наместам. Љупчо, повели. Значи, два производи споени, пише подарок, така? Врзано тие двата. Си купувам други работи, си ги плаќам, тој подарокот си го земам и си искачам. Добро. И шо ни подарок? И тоа тит. Не, искачам тие трчаат по мене. Да. Што си го зел? Па како што сум го зел? Пишува ли подарок? Тамо не пишува, ако едното го купиш, другото е без пари. Ако две купиш, третото е без пари. Таму пишува подарок. Шо подарок? Лажичка, шо дава? Не бе сирења, ете сирења. Два маргарина споени подарок. Прекрај рокот тамо, не знам што. Не е битно и тоа е во рок. И да, и јас си го земам подарокот и си искачам и тие трчаат по мене. Тоа имаше 300 и нешто илјади и почна меѓу себе да се караат. Слушај, како си го направил тоа, па не знам, не си ти тоа глупа, не знам, си го направил. Луѓе, ја гледам што пишува. Пишува ли подарок? Пишува, па што тогаш? Јас си го земам подарокот. Да не пишуваше подарок, немаше го земам. Љупчо, а дали ја знаеш најаката фора тоа со еден наш маркет поприлично голем? Една цена на рафт, друга на каса. И тоа не за еден производ. За 90%. За 90%. И знаеш како? Нашиот народ интересен. Проаѓа картицата, танк, отиде. Маслиновото масло 380 денари, пишува, намалено. На сметката 680. Да. 680. Пази, поскапо за отколку што пишува. Така е. И сега јас не разбирам, дали сме ние овци или пак ќе се навратам на тебе, пошто има два моментума. Значи не е само до овци. Дали нема контрола, дали некој треба да направи контрола на целата таа работа.
Види, треба да има некој, ама не, тоа е до луѓето. Газите на тие големите дуќани или малите, гледа да си заработат. И се таква некоја превара. Подра купиш едно, купиш друго. Арнома се зафркаваат и они и си ставаат што сакаат. Него дај да отидеме сега на третото, на 500 и нешто илјади. Ајде. Еден голем ланец на дуќани во Скопје и ме праќаат од дома, иди купи пиле. Идам ја и гледам пишува пиле печено пар 299 денари. Пар. Тоа пар мора да го зачисти. Значи две пилиња. Чека сега. У моје време пар беше машко и женско, ама двајца. Сега е машко и женско, ама пак две. Ама има и пар, не пар. И јас си го зимам 299 денари и оставам на касата и си искачам. И од таму тој обезбедување, од позади две продавачки, каде, краде? На тебе ностоп те бркат. Што ви ме викам, што ме крадете и дојде дечко, што е работата? Бе викам, дечко пишува пар. Еве ти, дојди и го носам на тоа и стану таму пишува пар. Не пишува пар па точка, не пишува парче, пишува пар. И така искочи тоа. Ама тоа било парче изгледа. Не, пишува пар. Ја не знам дали пишува пар. И ништо. Се врати да доплатиш. Не, си искочив. И со двете пилиња си искочив. Ако сакате викнете полиција, јас како што пишо, така си го платив. Пар. И ете ти 560.000 луѓе на Facebook го виделе тоа. Ама го виделе, ама тоа е вистина, тебе ти се случило вистина, па тоа е тоа. И ти да видиш две струи, почна да се караат. Меѓу себе. Пар значило парче. Како бе пар значило парче, да има точка парче. Как е парче, да, го има Пар, точка, да. сега тој еден со јазици нешто се занимава, што ја знам, парч, тоа било парче. Со точка. Леле, мајко. Абе, само да ги прочиташ коментарите, може да влезете кај мене на Љупчо Давчев на Facebook и ги видите. Не, тоа. јас влегов, јас ги гледав. И сега што се случува? После една недела, идам јас. Искочи тоа за неколку дена 560.000. Искачам после една недела и пак идам таму во дуќанот. Добро, не е Се битно. извинувам, не треба да се кажам. Добро, се извинуваме. Нека знам, Не бе, ако да, може да. пар, може. Може и да кажеш. Да. Јас тоа баш сакам да те прашам. Зошто не ги кажуваме јавно? Не ги кажав јавно. Никад не ги пишам јавно. И сега Ти идам не ги пак изгребат колите. пак да идам да си купам пиле и уште стои тоа. Па таа уште ме убедува. Ми вика бе дечко парче, добро, викам и ништо не знам. Поминува време, дали им дошло тоа паметот у главата, дали некој од менаџерите прочитал, го смениле и напишале 299 денари парче. Значи, ова не е стварта сега јас сум напишал нешто што нема врска, него со тоа ги едуцираш и тие таму што ги пишуваат тие работи и луѓето да гледаат што купуваат. Значи да внимаваат на секоја ситница затоа што се е превара. Чудна работа е тоа околу маркетите, имаме милион приказни со маркети. Ова е приказна која што ти е најмногу гледана, така? Не, добро, што работи агенција или како се вика тоа за заштита на потрошувачи у вакви ситуации? Еве, да кажеме по некој допрен глас, ута, како се вика, агенција за заштита на Да, не е агенција, Треба мислам ова дека е. твој текст пише на Facebook да допре до нивни уши и да преземат конкретни дејства. Зашто служи таа агенција за потрошувачи која ја мислам дека никогаш кога ти најмногу кога ти треба не реагира. Зошто тогаш постои? И како да се направи таа да профункционира, да си ја врши функцијата, работата за што е опис на работно место за што имаат. Од јас секогаш кога сум имал проблем, дали со некој апарат, што знам кеш. Значи тамо ти е како си влегол така си излегол. Дупка без дно. Влегуваш, ништо не се случува. Нити некој ќе изреагира, нити некој ќе се јави, нити овие ќе се вознемират што ти продале бофл производ, што не знам 10 пати ти го зеле на поправка, па не го бива, неќе да ти го заменат. Како да ви кажам? Кој е начинот? Ти џабе ние вака си пишуваме, еве ти дури ги тестираш храната, производите, ама ако нема реакција, ако нема ништо, не знам стварно. Види, овој наш тип на критика мора да постои. Тоа е едната работа. Но има како новинар долгогодишен, преку 30 години, сакал или не икел, морам да ја кажам и другата страна. Значи има луѓе кои што се злонамерни, кои што имаат психички проблем и кои што ова ќе го прават намерно. Значи ќе креираат слики и ќе го прават намерно. Потоа има луѓе од конкурентни компании кои што ќе земат пари и ќе го прават повторно ова намерно. Има луѓе кои што едноставно
ќе бидат изнервирани од нешто сосема друго и можат да ја направат штета на одредена компанија. Има една партија, Сашо, која што многу ја сака, која што го критикуваше градоначалникот на Кавадарци, дека неговата фирма го добила тендерот за гостивар за вода. Од фирмата дојде соопштение дека таа вода е продадена по цена под производствената, значи негде за 12 денари. И после 2 дена се случи еден класичен хибриден напад, значи кој што јас бев меѓу првите кои што ја добив пораката од еден мој пријател и на кој што му кажав тоа е невозможно. Затоа што моите пријатели, моите извори кои што го познаваат Скопскиот водовод ми кажаа дека тоа е невозможно, не може да се случи. Значи со факти, со докази и цел живот дури кога одиме по кафеани пиеме од водата чешмовача што ја нарекуваме комуналка и така натаму, не нарачуваме овие води. Но што направија? Гледај се, ова е пак таа приказна. Тој хибриден напад креиран од некого и некаде, сега на Facebook и во социјалните мрежи постои кој го креирал, како го креирал, предпоставки, значи независно што 12 луѓе беа повикани на разговор, што направија? Направија сите компании кои што продаваат вода да ги потрошат сите своји залихи за еден ден во Скопје. Да. Меѓу нив и компанијата на господинот од Кожувчанка. Значи некој пат кога сакаш да му ископаш гроб што се вика, пази да не се сгрешиш, да се сопнеш и ти внатре. Така да за тој чин кај што ги дава, кај што ја дава водата по 12 денари, што сметам дека е многу општествено одговорно, и така е, таму нема што да се лаже, што ќе се лаже. Значи постои документ, јавни набавки, гледаш по колку е водата и чао, пријатно. Тоа му е екстра коректна ситуација. Сега, сакајќи некој некого да подмести и да го намести, се случи да му ги продадат залихите за вода, нека му е на здравје, на паричките да си ги троши. Сакам да кажам. Значи мораме да видиме и другата страна. Ова што го работиме, мора да го работиме. Значи тоа е допрен глас, да дадеме инсинуација за одредена приказна дека нешто не е добро. Затоа што премногу, сега ќе кажам во сленг, се на котија преваранти кои што, да, јас разбирам, односи меѓу фирми, некој на некого должи ова, тоа се случува, тоа е тој внатрешен долг, тоа мора да го биде. Но да го лажеш народот ти за одредени производи, а тоа масовно се прави, за да можеш да оствариш генерално профит, има едно што се вели па кај ќе ти оди душата. Да продаеш сега млеко, не знам, за бебиња, кое што не е млеко. Да ми што се вели да им ја да згрушнеш крвта да им ја така да Љупчо, јас те мотивирам да продолжиш и ќе бидеш драг гост повторно во некое шоу, еве. Кај нас, кажи ми како си помина со нас двајца тука. Имаме многу приказни, ама дефинитивно имаме некоја си рамка на емисијата и во таа рамка ќе треба да привршуваме. Сашо има некоја работа, го гледам, нонстоп гледа од телефонот. Не го гледам и што ми пишуваат овие гледачи. Добро, Позитивно или негативно? Позитивно, да, супер. Само например има прашања, праше го, појма немам омилена рок песна, има такви работи, Одлично. Омилен бенд. Да. Ајде со тоа полека уште некои 5-10 минути. Ај да кажеме Не стигнавме многу работи да прашаме. Значи вака. Ќе викнеме пак. Да ви кажам, значи моите колумни што ги пишувам за групи или за музика, ја не пишувам тој пел, тој свирал овона, ја правам приказна. Како што ја направив приказната за преска што ви кажа за Майлс Девис, кој што е од искуствено, така се моите приказни. Еве да ви кажам една приказна за Зоран Предин. Зоран Предин е Добро. Ова е словеничка. Лачни Франц. Не ми дихат за овратник. Така, слон ме перцеланам. Значи, војска. Ја бев во Дервент, Југославска пожига во ЈНА. Пошто тоа било, не знам што, ја знам, застарешени со лоши дела и таму не бутна и мене. Они донели до 4 сат, до 3 сати, после си одат и нели има звучник и пушташ музика. Ние рокерите после пуштавме музика. Еден од тие што пушташе музика бев и ја.
Но меѓутоа беше еден мој другар Марко Шубиц, словенец. И сега и он беше така по музиката и тем. И кога пушташе видео секс, панкрти, што ја знам таму Мартин Капан, ама никад не ги пушташе Лашни Франц. А Лашни Франц бе една од најголемите воопшто групи во таа Југославија. Така. Викам, кога правиме моје добро, бе, зашто не ги пушташ? И само ќе ја сврти главата и ќе зачути. Поминува така едно 15-20 дена и еден ден ми вика дојди со мене, со него касетофонот и касети. Отидовме на крајот на тоа полигон кај што се трчаше. Так, пуштање Лашни Франц. Стари војак. Стари војак е едно од најаките песни, мислам, воопшто напишани. И како што тече песната така, овој почнува да се тресе и да плаче. Како што се расплака, ја мислам дека река направи. И ја затвори таа песна и почна после тие другите од Лашни Франц и повторно се врати на таа песна. И повторно почна да плаче. Викам, Марко, ама другари бевме, тие што били во војска, знаат дека со словенец е многу тешко да бидеш другар. Тие беа посебни трнати на страна, со никој не комуницира, само меѓу себе. И ми вика, татко ми вика, беше офицер во таа ЈНА на времето и со тек на време нешто се скарал со неговите, а у песната се пишува за некој стари војник. Стара војака. Да, затоа и се вика стар војак, кој што имал некакви проблеми и на крај заврши многу лошо. И вика, на татко ми, вика му го направија ова истото. И татко ми толку во таа југословенска народна беше внесен, не можеше да го издржи, тој го избрка од работа и се самоуби. Еј, чути, значи тешко е, пази, он се пред тебе и го гледаш, ти се отвара човекот. Тој на словенец не му се отвори, на мене ми се отвори. И вика, јас со тогаш оваа песна ја немам пуштено. И викам, окей, мислам, што ќе му кажеш на човекот, ништо не можеш да му кажеш. После 15 дена доаѓа прекоманда и он си оди. Ми го остава касетофонот и Лашни Франц. Пред тоа многу не ги сакав Лашни Франц. Доаѓа мојот период на прекоманда, идам во Славонска Пожега и со мене касетофонот и си ја слушам не само стари војак, него сите песни што се од Лашни Франц и тие словенците војници ќе ги прашам и ја разбрав суштината на воопшто на групата Лашни Франц. Лашни Франц, ако ги слушате текстовите, ќе видите дека се едни саркастични, едни потполно непредвидливи, уствари не се групата, него Зоран Предин. Да, Предин, да. Зоран Запознат Предин. во Скопје, кога му ја правев промоцијата на книгата. Тоа сега беше, да. Не, тоа е пред првата книга, да. Заборев како му се викаше. Сега, ја и овој остануваме другари. Поминуваат години, пази сега ти изборам сега другарство, што значи војската, повторно поврзано со ова. Марко Шубиц се разведува. И прв на кој што му се јавува, не му се јавува на братучет му на чичко му од Словенија, мене ми се јавува. После 20 и нешто години војска и значи се уште сме другари. Ова сега што го зборам го напиша во 4-5 новини ми го објавија, дури и словенците го објавија и Зоран Предин го гледа. Го става кај него на вебсайт и напиша од здола голема благодарност до Љупчо Давчев, македонец се водам таму. И така одредени работи. Сам ти кажувам, јас можам да напишам текст за група, ама не за групата кој пел, кој свирал, па кој си отишол, не знам што. Ја гледам суштината, длабочината на целото тоа. Кај мене од една страна, кај некој друг, значи Лашни Франц и друг ще може да побуди. Ана од Сен Кетрин, ако добро гледам, има едно прашање да ја одговориш, вика многу сакам. Битлс или Ролинг Стоунси и Гоце Тодоровски или Арнаудов? Гоце Николовски. Да, Гоце Николовски или Арнаудов, да. Ја Битлси да ви кажам, никад не сум ги почитал, а Ролинг Стоунси ги обожавам. Добро. А овие двајцата. Двајцата. Добро, ете го и тоа. Го одговоривме на Ана од Сен Кетрин. Па добре. Прашањето. Полека да привршуваме. Мислам дека направивме одлична емисија. Мислам дека направивме емисија која што тотално се разликува од другите емисии, дека овој подкаст малку повеќе со душа, малку повеќе со чувство, со големо искуство, со знаење и со малку повеќе хумор, каде што си правиме шеги на собствена сметка, заради тоа што дефинитивно на граѓаните им е потребна насмевка, затоа што гледаме дека некои работи не ни се баш сјајни и сите сакаат да земат дел од нас, ама јас би го цитирал, нели, Ал Пачино во Scarface,
Say hello to my little friend, така да никош не се даваме. Секој што ќе удри, ќе попие Рафал, нели? Душманите ако влезат, тешко искачање. Тоа е тоа. Лјупче ќе го пуштиме да излезе од студио, освен Артур ако не го изеде надвор. А он е навикнат, стар волке, така да од мали кучиња нема многу гајле. Сашо исто така нема гајле, он е стар борец и ја нели као сточар се разбирам у кучиња. Да, се разбирам у кучиња. Добро, сега ти не кажеш што си бил у медицинско таму и ти си бил у ветеринарно. Сега шо Не, ја биотехнологија сум учил. Биотехнологија. А ти си по ова Генетски инженеринг. Да. генетски инженеринг. Генетика имавме посебен предмет. Само немаше у тоа време таков факултет па да го заврши. Да, Иначе се тука доктор во Менгеле Загреб ќе го вика. Имаш у Во Загреб. Загреб имаше. Не, кај нас немаше. Ја имам положено генетика, осмица имам. Доктор Менгеле? Да, у прва година на сточарство и генетика исто се полага. Добро, тоа е Сите животинска оние генетика, ај сега. од растенија до мастенија до све живо до животни све. Шо викаш? Ама тоа време. Значи тоа време сега веќе ова генетиката одидена и биохемијата далеку. Така е, така е. Да. Ајде, онда. Ајде да затвараме дуќено. Лјупчо, ти благодарам што дојде. Гледаш како што кажавме, не болеше, можеби со другите микрофони ќе биде поболно. Тешко ќе стигнат реквизите до Да, секси шоу. да. Со нив ќе биде по така незгодно, но генерално се гледаме во следна емисија на Удар. Повторно ќе подзакачиме некој кој што е коруптивен со приказна, вие од АХВ и од Агенција за потрошувачи малце повеќе отворете ги очите, да не јадеме палмово масло, затоа што после завршуваме на кардиологија, така да поработете малце, не мора сега цело време да се ужива во она што се вели институција. Ви благодарам на гледачите, гледајте не пак. Во меѓувреме, доколку нема на Удар, има видеоролни од Сашо Тасевски, секојдневно ренда кого стигне и како стигне, така да се гледаме. Чао. Чао, чао. Чао.